Здраво на сите, јас сум Георги од Ордо Шус и денес ќе зборуваме за една многу честа, но често потцената состојба, а тоа е фангус инфекција. Тоа е всушност габична инфекција на стапалата, на прстите на стапалата, каде ноктите влегуваат во прстите. Медицински габичната инфекција се нарекува онихомикозис. Тоа е состојба каде под ноктот се развиваат габички, тие менуваат бојата, дебелината и изгледот на ноктот. Најчесто ноктот пожолтува, станува подебел, кршлив и го губи природниот сјај. А состојбата каде ноктот влегува во кожата се нарекува оникохриптозис. Тоа е состојба каде краевите на ноктот влегуваат во прстите, предизвикувајќи болка, црвенило, оток и воспаление, а кај потешките случаи предизвикуваат гнојна инфекција. Овие состојби најчесто се појавуваат поради долготрајно носење на затворени обувки, потење на стапалата, користење на јавни тушеви, базенти, спортски сали без заштита, слаба циркулација, намален имунитет и неправилно сечење на ноктите. Кога ќе се појават првите знаци, најважно е да се реагира на време, затоа што ситуацијата, доколку не се реагира на време, може да се влоши. Во Орто Шус вршиме стручни прегледи и правиме прецизна дијагностика на ваквите состојби. Секој клиент добива препорака и точен третман, кој навистина дава резултати. Нашите решенија се практични, безбедни и ефикасни и ние гарантираме видливо подобрување уште веднаш, а најдоцна за 60 до 90 дена, зависно од состојбата на стапалата кај секој пациент. Но за да можеме да препорачаме нешто, потребен е преглед. Веднаш после прегледот ќе добиете препорака и цена која ќе го реши проблемот. Прегледите се закажуваат однапред на телефонскиот број 075 225 722. Грижата за стапалата не е луксуз, бидете внимателни со нив, тие ве водат низ животот. Ако ви се допадна ова видео и ви беше корисно, кликнете лајк, претплатете се на мојот YouTube канал и споделете го видеото со вашите пријатели, можеби ќе им користи и ним. Ви благодарам од срце, се гледаме во следното видео.